Жетвата на оризот во атарот на општина Кочани есен 2 извршена на засејаните 2835 хектари, од кои 385 хектари кај земјоделските предпријатија и 2450 хектари кај индивидуалните земјоделски производители. Просечните приноси добиени од единица површина изнесуваат 5750 килограми за хектар кај индустријските земјоделски производители и 6000 килограми за хектар кај земјоделските предпријатија, односно вкупно просечните приноси изнесуваат 5784 килограми во хектар оризова арпа. Од годинашнава жетва добиено е вкупно 16398 тони оризова арпа, од кои 2310 тони арпа кај земјоделски предпријатија и 14088 тони кај индивидуалните земјоделски производители. На подрачјето на Кочани функционираат 10 субјекти регистрирани откупувачи на ориз, кои се запишани во регистарот на откупувачи на земјоделски производи. Од нашите увиди кај овие откупувачи констатирано е дека имаат склучено помалку договори од минатата година поради намалување на површините под ориз, поради намалениот интерес за сеидба на ориз. Откупот на оризот се одвива непречено и тековно. Просечената откупна цена на оризовата арпа бележи благ пораст во однос на почетокот на откуп и во зависност од квалитетот се движи од 17 до 24 денари за килограм. Цената на белиот ориз е од 40 до 45 денари за килограм, со просечен рандаман при преработката од 35 до 55%. Тоа што мора да ги загрижи одговорните за земјоделство, особено за оризопроизводството, е податокот дека површините под оваа некогаш стратешка култура се намалуваат. Притоа суштинската причина е намалениот интерес кај земјоделците кои не гледаат мотивација да се занимаваат со оризопроизводство. Зачудувачки е и податокот дека индивидуалните земјоделци остварили помали просечни приноси од приватните фирми, што во минатото не беше случај.